во позадина е последната заштитна зона, од која неколку дена се подготвува за заштита на село Будинерци. Имаше неколку деломно направени пресеци на шумата за да може да не дојде до ова, меѓутоа сепак стихијата си го направи своето. Значи верувам дека тука ќе биде запрено и нема да имаме никаков страф по имотите и местото на селение. Тука сме сконцентрирани и мислам дека имаме доволно според моите познавања и мојата процена која црпам од институциите кои вршат наблюдување на теренот дека тука треба да заврши и едноставно да целиот прицок неколку дена што се врши за да запрат пожарите би завршиле на оваа линија. Во овој дел, значи атар на село Митрашинци, пожарот уште синоќа беше локализиран, тоа е истиот фронт кој што држи дури од Делчевска страна од село од Пасјак, што помина покрај Црник, Пехчево, Чифли, Умлена, Робово, Мачево, еве го сега на Будинарци и дојде до атар на село Мачево, каде што веќе конечно можам да кажам дека е ставен и под контрола, односно ќе биде локализиран до покасните ноќни часови. Многу е важно да напоменам дека опасноста постои,